Од денес, во делот на паркинзи почнавме со наплата на СМС пораки. Граѓаните, значи, ова е некоја нова категорија на наплата, сѐ уште не се навикнати во нашиот град, иако имаат сигурно повеќето од нив искуство во другите градови, меѓутоа, со она што го разговарам со операторите кои што се на терен, значи, има една добра комуникација меѓу нив, се укажува на кој начин и како треба да се врши наплатата на паркинг во град Штип. Сѐ уште оние дневни што беа, грепки, така да, популарно да ги речем, сѐ уште стојат во нашите продажни места. Оние што не можат да пуштат СМС порака, може да вршат наплатата и со овие грепки. Меѓутоа, тоа е сѐ до оние залихи што ги имаме веќе, додека да се потрошат, потоа ќе биде само со наплата на СМС пораки. На кој телефонски број се праќаат СМС пораките за наплата на паркинг местата во Штип? Значи, телефонскиот број на кој граѓаните треба да го пратат, тоа е 148484, телефонот е лесен. Градот е поделен на неколку зони, тоа е поради нашата контрола и подобар увид на терен. На таблите ги пишува зоните, значи само со погледнување на таблата и целата таа операција која што граѓаните треба да ја пратат, она СМС порака, за да биде дозволено паркирањето, го пишува на самата табла и да згрешат, ќе добијат информација во својот телефон дека пораката треба повторно да ја пратат, така да сите информации ги добиваат преку СМС.